На утрешната седница на Советот на општина Кочани се очекува советниците да го донесат правилникот за изменување и дополнување на правилникот за уредување на поблиските услови, критериуми и начинот на доделување на еднократна помош во вид на социјални пакети за новородени деца од социјално загрозени семејства. Со правилникот, наместо досегашната еднократна, се определува парична помош која може да се користи во четири наврати во текот на првата година, со тоа што родителите имаат право да аплицираат на секои 3-4 месеци. Помошта е предвидена за новородени деца од социјално загрозени семејства. За да се аплицира за добивање на помошта, потребно е да се достави комплетна документација која ја пропишува правилникот. Доколку се работи за случаи каде мајката родила близнаци, тројка или повеќе деца, за секое живородено дете има право на социјален пакет, односно истите услови од овој правилник. Меѓутоа, колкав износ на средствата ќе добиваат родителите за секое дете, во правилникот не е утврдено.